Кромичето е клайно, а скарата ќе стигне маце по-късно. На цако море. Овде е како чадар има. На цако му рековме, ако не, или той нека и дой си пива, добро. А после 6 сато ке пинки на капење. Во базено. И во базено ке имате топла вода? Шампон кисми ке има. Кисми шампон. Преза во не, во најлоче. Абе, до друго. Бах сме, Светилија манастиро, ко бев тогаш, ко не знаев кај е Грција. Чик, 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 погоди! Чик, чик, погоди! Шта ми готиш, брави? Леле, ворите, леле, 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 сега! Рефрено! Ниси таква ти, Бојко! Нисам таква ја. Море зарипнат. Златен манастир, Светилија, пак си дојдовме. Ајде, иди, Лјоте со ова се помдат. Не може. Лјоте со хондат. Ами Лјоте моторно купи за се жени. Ама ние како му рековме. Поарно за тие пари платиш што операција се направеше. От колку мотор шо купе. Како Мик Джегер, ама понизок ме тројбо. Шта ми годи? Чик, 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 погоди. Пак ќе се јавиме. Кој ме понизе, Муле или Лјоте? Муле, Муле. Или Фердо, брате? Или Узино? Пусте ќе се вратиме. Е, и му дојде Велешиников, му рече го, знајте Велешиников, мале. Рече, море, кај се најдете двата грвија, тој. Пусте ќе се вратиме да дискутираме за фарбата на Јапоно. Од хоката. Како чешко полка? Чешко полка.